Понеделник, 10 февруари, кратки вести во 12 часот. Неодамнешната објава на Охрид Прес за состојбата во која се наоѓа руинираниот хотел Магнус во населбата Даљан предизвика бројни реакции и коментари на социјалните мрежи. Во слична состојба се и други објекти во градот и околината, кои долги години ја губат борбата со времето и елементите. Веќе култниот хотел Палас, кој е во најдобра состојба од сите, детската болница купена со намена за елитен хотел, одморалиштето на БТТ, хотелот Орце Николов, летувалиштето Камп Младост на Фериалниот сојуз, се само некои од објектите кои ја променија сопственоста, но од разни причини остануваат празни, а дел и буквално пропаѓаат, оставени на забот на времето. Охриѓани на социјалните мрежи се сеќаваат на едни убави времиња, кога овие објекти беа во полн сјај и полни со гости од целиот свет. Велат, мора да се најде решение и да не се дозволи истите да не работат и често да го грдат изгледот на градот. Вистинска депонија од ѓубре никнува над поранешната детска болница на зелениот потек кон патниот правец Охрид Свети Наум. Градежен шут, предмети од домакинство и сѐ останато што било непотребно во нечиј дом или деловни простории, масовно се фрла на овој потек со години, што создава многу грда слика и е потенцијална опасност за граѓаните. Овој потек е една од последните зелени оази во близина на градот и со години опстојува во ваква состојба поради нерасчистени или недооформени градежно-урбанистички интереси. Своевремено беше и една од опциите за изградба на марина, до која би никнал и соодветен комплекс. Јавноста лае, Буково си гори, вака некако изгледа неподносливата леснотија со која сите заедно како да не правиме ништо за да се реши проблемот со депонијата Буково, за која како да нема одржливо решение и после толку време. Продолжува да не труе и останува нерешен проблем. Повеќе од 30 години чадот, тешкиот мирис и отровните материи што ги испушта депонијата стигнуваат до околните села, но и натаму кон Охрид и сите околни градови. Како единствено решение се посочува изградбата на регионалната депонија кај селото Новаци во близина на Битола. Времето денес сончево со мала до умерена локална облачност, дува слаб до умерен ветер од променлив правец, максималната температура во Охрид до 6 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.